Сите знаеме што е корупција, но колку можеме да ги препознаеме причините и последиците на ова негативно влијание врз општеството? Тука имам неколку зборови и реченици кои што ќе треба да ги поврзам. Ајде да видиме. Овие овде се причини, а пак овие овде се последици. Кога имаме корумпирани полицајци, тогаш имаме раст на криминал и намалена лична безбедност. Следно што имаме е корумпирани суди, чија последица е моќници кои можат да прават што сакаат. Последица на корумпирани доктори е следнава. Голем дел сограѓани не може да добијат здравствена услуга. А пак кога имаме корумпирани градоначалници, тогаш се јавува оваа последица. Лоши патишта, уништување паркови, загаден воздух и слично. И за крај имаме корумпирани наставници, кои водат до демотивирани ученици и чувство на неправда.